Денеска и утре Кочани ќе биде домаќин на шестиот меѓународен Aircold собир, на кој се очекува да земат учество 30 до 40 учесници од повеќе земји од Балканот и пошироко. Организаторите најавуваат атрактивна изложба на олдтајмери со воздушно ладење, кои по правило привлекуваат големо внимание меѓу граѓаните и особено љубителите на миленици на четири тркала. Денес очекуваме да пристигнат возила од Република Црна Гора, Република Србија, Република Бугарија, можеби, па имаме од овде, од Македонија, Скопје, Битола, имаме од Тетово, Куманово, исто така ќе имаме гости. Се очекуваат околу 30 до 40 возила да пристигнат и тоа се сите возила кои што се со воздушно ладење и кои што спаѓаат, нели, во групата на олдтајмери. Според програмата, учесниците ќе пристигнат денеска во кампот на Пониква, а во вечерните часови ќе биде организирана забава со музичка група. Главните содржини се закажани за утре. Утре, односно сабота, од 2.7.2022 година, во 9 часот имаме доручек, потоа во 10:30 имаме организирано поаѓање кон центарот на градот, каде што возилата ќе бидат изложени на пред големиот паркинг во трговскиот центар. Изложбата ќе трае од 11 се до 14 часот и граѓаните ќе имаат можност да се сликаат со возилата. Меѓународниот собир завршува во недела со појадок и заминување на гостите, кои со себе ќе понесат убави спомени од Кочани и од Пониква.